Оваа година по трет пат ќе ја реализираме акцијата „Чисти ридови за сите“, и некако ни станува традиција тоа на почетокот на пролетта да го направиме. Првата година, 2021 година, беше еден голем успех за нас. Така почна некако спонтано таа организација. Идејата во клубот од нашите клубски колеги беше кога возиме низ ридовите околните тука на општина Струмица, забележувавме покрај патеките доста отпад од несовесните граѓани кои што не го одложуваат кај што треба отпадот. Па така мислевме што да направиме. Седејќи во клубот дојдовме до таа идеја да пробаме да организираме една таква еколошка акција и првата година некако успеавме, беше доста масовна, поддржани бевме од јавното претпријатие Комуналец на општина Струмица и од општина Струмица со некои нивни претставници и така да тоа ни даде мотив веќе трет пат да го организираме тоа и сме сосема задоволни. Ги поздравуваме гледачите на Македонската телевизија и чест ни е што ја имаме можноста настанот да го промовираме и на Македонската телевизија. Така. На кои се локации преметаров ќе се чисти, впрочем, овде во општина Струмица? Реков, не само во Струмица, туку и во останатите помали општини од Струмичкиот регион. Но да се сконцентрираме овде во Струмица. Каде се е планирано да се чисти отпад? Значи, главно во Струмица имаме одберено три локации каде што ќе се чистат. Тоа ќе биде потегот од Ловен дом, ридот над Струмица, па се до по Трим патеката до манастирот Свети Илија, тоа е едната локација. Другата е од така наречените Лозиња, што е на западниот дел на градот Струмица, па се до местноста Чамчафлик и истата група ќе заврши пак на манастирот Свети Илија. И третата група е тука влезот на село Раборци, таму имаме еден споменик од НОП, тука ќе се чисти околу и исто така патот покрај што води до селото Раборци. Значи, тоа е недела, 26 март, ќе почнеме, Ловен дом е закажано почетокот 11 часот, кај Лозињата е закажан почетокот во 10 часот и тука на споменикот на НОП е 10 часот зборното место.